Високи температури и многу топло време најавува Управата за хидрометеоролошки работи до крајот на оваа седмица. Два региони во земјава утре влегуваат во жолта алертна фаза, но според Метеоалармот во нив не спаѓа Велес. Сепак, сите граѓани се препорачува да ги почитуваат општите препораки за населението за заштита од високи температури. Избегнување престој на отворено во периодот од 11 до 17 часот, консумација на лесна храна и течности, хигиена на раце, хигиенски начин на подготовка на храната и редовно земање на терапија кај хронично болните лица. Ова се само дел од советите за подобро здравје за време на високи температури. Поради високите температури и зголемената можност за појава на труењата со храна и цревни заразни заболувања, потребно е задолжително миење на земјоделско-градинарските производи пред нивната употреба. Исто така, од мошно големо значење е термичката подготовка на храната, но и нејзино консумирање во многу кус рок по подготовката. Препорачливо е да се избегнуваат производи кои термички не се обработени, како мајонези од домашни јајца, а внимателно да се консумираат сладоледи и разни кремови. Можноста за врнежи во претстојните топли денови е 0%.